Ова барање не е ново барање од наша страна. Сигурно се сеќавате и вие во телевизија 24 пред околу помалку две години. Имавме една ваква иницијатива за субвенционирана сметка за струја за битолчани, која тогаш беше бомбастично одбивана неколку пати од страната на локалната самоуправа, односно на власта. За да после одреден период, бидејќи ние бевме упорни, не се откажувавме преку организирање на протести и така натаму. Истата беше прифатена, меѓутоа ја испрати Советот до владата на Република Македонија, меѓутоа откако стигна таму, трагот и се губи, најверојатно е загината во некоја фиока, како и се она што се прави во еден момент кога имате тензија помеѓу граѓаните, кога граѓаните бараат она што сметаат дека им следува и го прават она што сметаат дека ќе ги амортизира. Тогаш беше донесена таа одлука, меѓутоа од тогаш, после скоро две години, апсолутно ние немаме никаква информација за неа. Во овој момент, бидејќи имаме и нов момент со поскапувањето на цената на струјата, сметаме дека и тоа како треба да реагираме како град, бидејќи Битола е најголемата жртва во Македонија од производството на електрична енергија и не сме и нема да има поскапа цена на струјата. Напротив, Битола мора да има субвенционирана струја заради сите последици кои ги трпи од РЕК Битола. Ние имавме една дебата, сигурно се сеќавате вие, бевте и водител, на која беа изнесени еден куп аргументи, на која беа кажани голем број ветувања, меѓутоа на Битола се сеќаваат само кога има избори и тогаш го посетуваат како град. Инаку и понатаму Битола е лидер во заболени граѓани од малигни неоплазми. Се уште во Битола нема филтри на рек, се уште Битола е една од најзагадените градови во Македонија и сметаме дека ова е барање на граѓаните кое заслужува да биде и тоа како испочитувано. Се одлучивме да нема протест, бидејќи, еве, им даваме уште една шанса во овај момент институционално да преземат мерки и да им помогнат на граѓаните, бидејќи ние според Устав сме социјална држава, па како таква, пред се и над се мора да бидат интересите на граѓаните. И исто така, голем удел во тоа што во овај момент не повикуваме на протест е самата ситуација со пандемијата, бидејќи сметаме дека е изложување на ризик било каков протест. Меѓутоа, тоа не го оставаме како затворено прашање, бидејќи ќе почекаме да видиме дали институциите ќе си ја завршат својата работа или на истиот начин само ќе добиеме некое ветување кое ќе заврши, како што кажав на почетокот, да, во некоја фиока. Велите сте немале никаков одговор, воопшто не баравте одговор во меѓувреме од тоа предходно барање што како Совет го имавте? Значи, вака, ние како Совет требаше да добиеме, ние побаравме два пати на седница на Совет информација дали Обштината, бидејќи беше поднесено како Совет на Обштина Битола, некако ние лично советници, прашавме дали имаме било каков одговор, кога го поставивме тоа прашање како точка на дневен ред, тоа не ни стигна како точка на дневен ред, како и многу други наши иницијативи кои сме ги предлагале како советници. Затоа сметаме дека досега и во година и пол, скоро две години, требаше да добиеме барем информација ако е одбиено, зошто е одбиено, а ако не е одбиено, докаде е постапката со тоа. Така да ние немаме апсолутно никаков одговор. Добро, што велат председателот на Советот, што вели градоначалничката на Битола за тоа? Предпоставувам, сте разговарале на оваа тема? Не, за жал не сме имале можност, бидејќи за да разговараш треба да го поставиш како точка на дневен ред, а кога ќе го поставиш како точка на дневен ред треба да биде прифатено за да се разговара, меѓутоа не беше прифатено како точка и за истото не се разговараш. Добро, тоа ќе треба да ние да ги поставиме тие прашања до неверојатно во некоја од утрешните информативни изданија. Уште еднаш, кои се аргументите за субвенционирана струја, ако може вака да ми ги набројите таксативно? Од аспект на тоа ве прашувам, бидејќи делот економистите пак велат доколку за одреден регион се донесе една таква мерка, тоа може да падне на Уставен суд поради тоа што се создаваат непазарни услови на функционирање. Вака, значи, Битола ја снабдува Македонија со 75% струја. Тоа е еден од најголемите аргументи кои ги имаме како град.
Второ, значи, да не одиме подалеку, ние имаме во самата близина, значи во соседството, во Птолемаида, пример ќе ја земиме, имаме таков начин на плаќање на електрична струја. Трета работа, значи, Битола, имаме највисока стапка на заболени од рак, а во исто време добиваме информација од општината дека најголем дел од загадувањето на воздухот е заради начинот на грејање на битолчани. Е сега, кога вие ќе има возможите на битолчани да се греат на струја, тогаш ќе се исфрлат сите тие штетни начини на грејање на граѓаните и тогаш ќе можете и да ги казните доколку не го почитуваат истото, така? Значи има еден куп аргументи кои ние сме ги дале во Советот, кои сме ги приложиле, кои сме ги доставиле и до влада, меѓутоа во ниеден момент не се организирало ниту да седниме на маса да ги разгледаме дали држи вода или не. Меѓутоа, јас многу добро се сеќавам на една изјава на еден представник од МАНУ кој кажа дека она што го дава Битола како жртва, значи со заболувањата кои ја снаоѓаат, е мала жртва во однос на она што го добива Македонија од неа. Значи, ние како граѓани на Битола нема да дозволиме повеќе Битола да биде жртва за да цела Македонија добива електрична енергија. И тоа е еден од најважните аргументи кои во моментот, не само јас, ова е мислење на цел на сите граѓани на Битола. Кога велите нема да дозволиме, што тоа значи, бидејќи едноставно може да се случи да има негативен одговор на вашето барање? Видете, значи ние имаме представници од Битола во сите сфери моментално. Имаме пратеници, имаме директори, имаме министри, имаме советници. Се надевам дека нашиот апел ќе стигне до сите нив. Дали ќе има негативен, тоа не можам да кажам, бидејќи ние нашата обврска како советници на локално ниво ќе ја исполниме. Дали ќе оди тоа понатаму, тоа зависи исто од луѓе кои се гласани во Битола и кои се избрани со гласовите на битолчани. Јас сметам дека веќе е време луѓето кои ги избираме во Битола да почнат да се ангажираат малку повеќе околу битолските проблеми, а не откако ќе заминат во Скопје да забораваат кај биле изгласани, каде станале пратеници, директори, министри и така натаму. Затоа, кажав и на почетокот, ние ќе им дадеме шанса институционално да најдат начин, бидејќи во овој момент имаме и битолчани кои се на функции и кои можат и тоа како да подобрат, да се подобри животот во Битола. И би додала, значи, и тоа како се сеќавате вие дека во Битола требаше да бидат поделени климатизери, точно една година се навршува откако беше бомбастично најавување со околу 60.000 денари субвенција за климатизери, се уште немаме повик за Битола. Кога очекувате да помине одлуката во Обштинскиот совет? Одлуката во Обштинскиот совет веќе е поднесена. Се надеваме дека ќе биде поставена на дневен ред во вторник, тоа е на 11. И се надеваме дека ќе биде прифатена, меѓутоа за тоа после вторник ќе разговараме. Бидејќи мнозинството во Советот го има СДСМ со коалицијата.